Највисокиот годишен бруто приход за 2017 година е пријавен во годишна даночна пријава, која што била поднесена од скопјанец и изнесува 212 милиони денари. Втор на листата со највисок годишен бруто приход е исто така жител на Скопје, кој во својата ГДП пријавил приход од 207 милиони 587 илјади и 649 денари. На оваа листа се најдоа и жител од Струга со остварени 135 милиони 137 илјади и 869 денари, како и жител на Битола кој пријавил 92 милиони 922 илјади и 0,49 денари. И во 2017 година здравството, фармацијата и информатичките технологии остануваат сектори каде што се исплаќаат највисоки плати. Така што, највисоката годишна бруто плата во 2017 година е исплатена во секторот здравство и изнесува 167 милиони 687 илјади и 0,11 денари. Во истата оваа година, највисокото дополнително примање и надоместок од работен однос изнесува 46 милиони 307 илјади 898 денари на годишно ниво. Што се однесува до највисоката капитална добивка, остварена е од граѓанин на Прилеп и изнесува 43 милиони 973 илјади и 500 денари.